Најавената оставка на премиерот Зоран Заев сепак не го минираше одржувањето на иницијативата Отворен Балкан. Наместо Заев утре во Белград, до Вучиќи рама ке застане вице-премиерот за европски прашања Никола Димитров, потврдија од владата за Канал 5. Иако вчера домакинот, председателот Вучиќи испрати сигнал дека одржувањето на иницијативата е под знак прашалник. Од Белград денеска нема такво навестување, а од кабинетот на рама потврдија дека тој патува за Србија. Најавеното повлекување на Заев вторден се анализира и во регионот и во Србија, од каде повеќето проценки се дека без разлика на финалниот епилог, идејата Отворен Балкан ке преживее и ке продолжи да се развива. Можда и ова криза власти у Македонија уводи ту земљу у едно, тако да кажемо, ново транзициону време, које мене у много чему подсеќа на нешто што смо имали прилики да видимо у Црној Гори и да ће можда након следећих избора, за које верујем да ће бити ванредни, доћи до формирања једне, тако да кажемо, експертске владе, која ће у много чему морати да води рачуна о свом окружењу и о, да кажемо, намерама Европске Уније да одржава неку врсту спољнополитичког статуса кво на овим просторима. Иницијативата, популарно наречена Мал Шенген, се формираше пред две години замислена како мост кон иднината на Западен Балкан и почеток на нова ера во регионалната соработка меѓу трите земји. На последната средба во Скопје во јули, тројцата лидери ставија подпис на договори за слободен проток на стоки, укинување на работните дозволи и соработка за заштита од природни катастрофи. Главната цел е од 2023 та година практично да се укинат границите меѓу трите земји. На агендата утре и задутре, освен панел дискусија, предвидени се и лидерски средби и средби со представници на компанији од Македонија, Албанија и Србија, на кои што ќе биде разговарано за олеснување на трговијата.